Несогласувањето околу тоа кој треба да раководи со Сојузот на глувите и наглувите во Македонија беше причина глувонемите лица да излезат на протест и да го изразат својот револт пред Централниот регистар во Скопје. Во регистарот како претседател запишан е Томица Стојановски, кој рече дека причината за протестот е организирање на вонредно собрание со нелегитимни делегати. Се однесува на пет-шест луѓе поточно, кои што сами си поднесуваат до Централен регистар барање за да бидат за други претседатели. Сакам да информирам јавноста да нема забуни. Значи, во Сојузот на глуви и наглуви на Република Македонија јас сум избран за претседател од 8 јануари 2019 година. После тоа, одредена група доставуваат списоци и барања дека организирале вонредно собрание со нелегитимни делегати. Откако Алфа побара одговори од Централниот регистар околу овој проблем, директорката реши да го повика Стојановски и да го праша зашто се протестира, велејќи дека не ја знаела причината. И еве сега вика, како е постапката во иднина, што да очекуваме, што ќе биде? Значи, на жалбата. Што може они да направат? Марија Бошковска Јанковски вели дека во моментов и се врзани рацете околу овој проблем, бидејќи групата, како што велат оние кои протестираа, нелегитимни делегати, поднела жалба пред второстепен орган, чија одлука ќе мора да ја почекаат за да може да постапуваат. Ако има жалба во второстепено, јас не можам да постапувам. Постапува второстепената комисија. Добро. Значи, второстепена. Постапи второстепената комисија, тогаш Централниот регистар може да постапува. Ќе се врати. Нас ни се врзани рацете тука. Од Сојузот на глуви и наглуви велат дека се поднесени кривични пријави против, како што велат, нелегитимните делегати кои се обидуваат да го сменат Стојановски, кој за претседател бил избран на 8 јануари 2019 година.